Да, на минатата средба кој не бевме поканети, не бевме присутни, по барање на фирмите, да ние како сојуз поидиме во сите фирми да преговараме за цени. Ние минатата недела до заклучно до вчера ги посетивме сите фирми, разговаравме за покачување на цена и денеска имаше средба во Министерство за земјоделие заедно со откупувачите, каде што од наша страна кажавме дека до сега немаме постигнато никаков договор, дека покачување на тутуно нема. И ние од таа средба истакнавме револт кон фирмите, затоа што не сака, прво не викна на преговори, а од преговорите не испадна ништо. И ние ја напуштивме седницата како сојуз, излеговме и остануваме на ставо дека мора да се покачи туту. Колку барате да се покачи тутино и врз основа на што ги темелите тие бројки? Значи, ние имаме барање за покачување на тутуно. Го темелиме барањето со тоа што имаме 20% инфлација, трошоците за живот се зголемени. И ние, како тутунари, сакаме да имаме екзистенција за да можеме да преживееме за наредната година, затоа што оваа година, како што знаете, има преполовене родо за разлика од лани. Со таа мала количина ние не можеме само да се прехраниме, а не да почнеме во пролет да стартуваме за наредна сезона за да го садиме тутуно. Колку барате во проценти Од покачување? па натаму, од колку барате? Значи ние бараме да се покачи тутуно над 20%. Затоа што тоа е минимално нешто што ние го бараме. Значи многу повеќе треба да се плати тутуно за тоа што ќе се доведеме во ситуација за напролет да нема кој да го сади тутуно и да го снема тутуно од нашите ниви. Зошто што велат откупувачите? Зошто не се согласуваат? Имаат ли оправдување нешто или? Значи немаат оправдување, ние уште пролетос со самото случување на договорите му одговоривме негативно дека не ги прифаќаме договорите. Ние повикавме тогаш и тутунопроизводителите да не ги потпишуваат договорите. Ние останавме докрај со нашето барање. И пред почетокот на откупо, ние му кажавме дека мора цените се покача. Без никакво образложување, кажа дека не се спремни да ги покачат цените. Ние си остануваме на ставо дека бараме покачување. Што понатаму? Ти колку нудат? Значи, не понудија, фирмите не понудија никаква цена за да дојдиме, за да можеме да разговараме за одредена цена, затоа што од ним немаше слух за покачување тутино. Значи, вие од ланската, од 290 просечната, барате 20% минимум зголемување. Да, Зашто? да, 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 По класи. значи на по класи да се покачат, сите класи да се покача, ние бараме. А кои се моменталните цени во Моменталните цени класа? кои се за да... Моменталните се 300 денари за прва класа, 240 денари за втора класа, 180 за трета класа. И што понатаму, ако не сакат, еве роковите течат за почеток на откупот. Да, теча, ние си остануваме на ставо за покачување. Ние законска можност да ги спречиме немаме, за да ги отвора пунктоите, а ќе искористиме се алтернативно што можеме да го искористиме за да дојде до покачување. Ако не пуштите повереници, нема да има откуп. Тоа би го направиле. Значи, ние пред почетокот на 15 ноември кажавме дека да, нема да ги пуштиме поверениците. Ние после законскиот рок, ние немаме право да ги стопираме поверениците. Тоа е лично нивно, дали тие ќе појдат на вагите, ние нити ги запираме, нити ги тераме за да појде на сила. Значи, лично, поверениците, пошто се тутенопроизводители, нивниот став, дали ќе застана на вагите и дали ќе се врши проценка. Исто Дали така имате најавија ли дека... законска можност да, доколку не се сложите за цените во договорите, вие да реагирате на некаков начин? Дали сте размислувале како сојуз на земјоделски здруженија, официјален представник на тутунарите, да се измени таа законска регулатива во полза на тутунарите, се додека вие не се сложите за цените кога се прават договорите, тие цени да не бидат во договорите?
Да, сме размислувале и ние на подсекторска група веќе тоа и го побаравме, што оваа година со конкретно барање ќе доставим до Министерството за изменување на закону за без разлика кој ќе биде представник за наредната година, за да има право да имаме некаква заштита и ние да можеме да си кажеме нашите ставови за околу покачувања и околу други проблеми кои се соочуваат тутунопроизводителите. Колку е родот годинава? Значи годинава имаме 2-13 милиони, ако имаме род, килограми, да. Тоа е многу минимален, со таки лажа ние не можеме да обстанеме само за живот со овие цени. Затоа бараме покачување. А уште еден не за оваа ситуација? Па ова реколта, сите знаеме од временските неприлики дека е преполовена. Значи 50% имаме од планираното производство. И сега со оваа ситуација што не се. Со оваа ситуација ние како сојуз бевме по сите откупни компании и не наидовме на добар прием, а конкретно би го издвоил Сокотат како најголема компанија, откупна компанија во државата. Многу не изненади, непријатно не изненади, негативно. Што дефинитивно и денес на состанокот во Министерството први зедоа збор дека овој состанок едноставно го бойкотира, дека не сме дојдени да заформираме на цени. А целта наша беше и нивната цел беше да се собереме во Министерството да формираме цени. И сега како понатаму, што ќе правите? Што значи ваквата ситуација кога не сакат да е зголемат, а трошоците се зголемени? Па во неофицијални разговори, после излюбувањето од Министерството, неколку компанији најавија дека наводно се сложуваат, ќе формираат цени и ќе почна со откупните пунктови. Меѓутоа, како тоа ќе го изведат, нас не ни е јасно. Министерството како реагира на сето ова? Министерот или тој што беше представник од Министерството? На средбата беше присутен заменикот министер. Дури бевме ние, додека ја напуштивме седницата, немаше никаква реакција од министер, од заменикот министер. И сето е тоа. Значи немате заштита во случај? Па може и така да се кажи. Што значи ова за тутунопроизводството? Па што значи? Ваквата состојба значи и едноставно уништување на тутунопроизводството. Конкретно е за младава генерација. И там го кажав јас на состанокот дека од млади високообразовани кадри има најава дека молиме да не се повишат цените со мирна душа да си заминиме од оваа држава, а вие старите нас ни се обраќа, договорајте се со откупувачите и садете тутун. Ова е го уништува тутунопроизводството? Дефинитивно ова е уништување на тутунопроизводството. Представете се. Јас сум Менде Мицановски, член на Сојузот на земјоделци.